Та група, посебно би ги посочил, значи, вршителите на дејност, нотари, адвокати, стоматолози, занаетчии, сметководители и слични други дејности. Најновите законски измени се однесуваат по однос на само оданочувањето кое што треба истите да го вршат за персонален данок на доход и најновите измени се однесуваат во однос на тоа дека аконтацијата на персоналниот данок се плаќа до 15 во месецот за предходниот месец и тоа во износ од 1/12 од пресметаниот данок во годишниот даночен биланс, или тоа подобро го знаат оваа група на даночни обврзници, ПДДД даночен биланс. Во оваа прилика, кога зборуваме на оваа тема, би сакал да напоменам дека акунтацијата за персоналниот данок на доход за месец јануари 2014 година треба се плати во висина на платената акунтација која што била платена во месец декември од 2013 година. Исто така има новина и по однос на задолжителността од електронско поднесување на даночните биланси за персонален данок на доход и потребно да знаат сите самостојни вршители на дејности и трговци поединци дека за остварената добивка или пак остварената загуба во 2013 година од нивното работење е задолжително да поднесат овие даночни пријави, односно даночни биланси по електронски пат и тоа на страницата на УЈАП, кој што е популярно кај нас наречена ЕТАКС, и истите треба да ги поднесат по електронски пат најдоцна до 15 март оваа година, односно 2014 година. Исто така важно е да се напомене дека доколку трговците поединци и самостојните вршители на дејност покрај приходите од самостојното вршење на дејност остварили и други приходи по некој друг основ, имаат обврска да поднесат задолжително и годишна даночна пријава и тоа најдоцна до стандардниот рок, тоа е до 15 март 2014 година. Би сакал да кажам и за една непопуларна мерка што е предвидел законодавецот, односно предвидени се и казни за неподнесување на даночните пријави во законскиот рок, а тоа е до 15 март 2014 година, дека Управата за јавни приходи, согласно на законските прописи, доколку самостојните вршители на дејност и трговците поединци не е исполнат својата законска обврска и не поднесат биланс или пријава, следи и казна глоба која што се движи во висина од 500 до 1000 евра во денарска противредност.